Во Државното средно училиште, Регионален центар за стручно образование и наука „Киро Бурнас” денеска беше одбележан празникот Свети Трифун. Традиционално на денот на заштитникот на градинарите и лозарите беше закроен лозовиот насад во присуство на наставниците, учениците, како и пратеници од Собранието, претставници на Фондацијата за култура и спорт и свештени лица од Кумановско-Осоговската епархија. Манифестацијата закројување на лозјето се организира откако е засаден првиот лозов насад, а училишниот имот со лозје претставува добра можност учениците да добијат повеќе практични знаења во рамките на земјоделско-ветеринарната струка. Директорката на Државното средно училиште Весна Трајковска вели дека насадот се користи за изведување на практична настава на учениците. Насадот е од сортата Шардоне, која што, да речеме, за наше поднебје не е толку успешна. Се надеваме и сме во обид наредната година да направиме, да подигнеме нов лозов насад, кој што ќе биде лоциран на друго место во близина на училиште и со друга сорта која што е десертна, бидејќи Шардоне е винско грозје, така да немаше некој голем род на овие наши простори. Кај учениците постои интерес за земјоделско-ветеринарната струка, а стручните појаснуваа дека учениците по завршувањето на оваа струка можат да работат на свој насад, да се вработат во некоја винарија или пак да го продолжат своето образование на Земјоделскиот факултет. Од минатата година, од 2021 година, поминавме во државно училиште. Тоа е Центар за стручно образование и обука. Започнаа некои активности за изградба и се надеваме дека кога ќе заврши комплетната реконструкција, дека можеби интересот на учениците ќе биде поголем за да се запишат не само во оваа струка, туку и во другите струки кои што ги имаме во нашето училиште. Освен што беше закроена виновата лоза, присутните имаа можност да бидат дел од пригодната програма подготвена од средношколците под менторство на наставниците во чест на Свети Трифун.